По 10 часот подготвени за денешниот оброк на ден и нашиот денешен предлог и секогаш кога даваме предлози заедно со нашите нутриционисти, тоа внимателно го правиме ако се однесува за добро зајакнување на нашиот имунитет, особено важно во овој период, но и во секој генерално, како и нели ако правиме и треба да се прави од време на време редовен преглед на крвта, поточна крвна слика и кога е железото во прашање, така што постојат многу работи кои што и во следните минути ќе ги позборуваме заедно со, веќе најавивме, Бојка Динева Јовановска, која што ни доаѓа во нашата кујна прв пат во ова нова 2024. Бојка, добро ни дојде. Добро ве најдов, среќна нова година, среќни празници на сите вас тука во студиото, на цела телевизија, на цела Македонија. Сите сме живи и здрави, пред се ја викам здрави, потоа сите желби ќе ни се исполнат, ако немаш здравје, немаш ништо. Здравјето е најважно, здравјето е на прво место и затоа ние и во преку различни теми, и особено преку ваквите рецепти, тоа го порачуваме и препорачуваме, нели, во однос на здравата исхрана. Тоа го правевме заедно со тебе и во минатата година, па така продолжуваме и оваа година. И секогаш кога ги имаме овие наши заеднички дружби, зборуваме како и на кој начин треба да се менуваат можеби некои навики кои што сметаме дека ни се штетни или не ни одат во корист и како тоа да го одржиме во континуитет. И рековме дека тоа е едноставно само ако е желбата присутна. И да бидеме нели издржливи и конкретни во тоа што сакаме да го направиме. Ние денеска точно знаеме што ќе направиме, поточно ти се разбира, па можеме да представиме што имаме на ум или како предлог за денешен ужина или десерт, како би го или можеби и појадок, Па ја би го кажала како еден здрав десерт за во текот на денот. Добро. Значи кој што може да го намачкаме на некој интегрално лепче, меѓутоа може и да го да се земаме по една лажичка, еве да речем по едно мало вакво кафено лажиче 3 пати на ден и за возрастните и за децата за да си го појачаме имунитетот во овој период на грипови настинки, вируси, сега и ковид и све и свашта веќе. Едноставно покрај кромите лук што си јадеме сите секојдневно, антиоксиданти да се заштитиме, така и овој убав предлог кој што ќе пробаме да го намачкаме на лепче, зашто ќе биде малце погустичко можеби. Добро. Некако убаво да го декорираме, меѓутоа главно е дека може да си се јаде со лажиче. Така. Значи тука имаме семе од коприва. Да, семе од коприва, едно немелено станува, не е битно, семе од коприва, кое што сите знаеме копривата, колку е добра за растенијето копривата, за циркулација, знаеш на времето кога по старите луѓе да кажам си триеле рацете, нозете за подобра циркулација, богато со железо кое што сега ни е нас многу потребно. Богато со сите витамини и минерали, поготово во комбинација со медот е една енергетска бомба. Веројатно тоа може би го пробале оние кои што имале мака или да речеме некаков предизвик со ниското железо. Па нели таа комбинација на семе од коприва со мед и уреви е доста позната помеѓу луѓето. Но тоа е една комбинација. Ако зборуваме нели за нешто што може да биде поразновидно или поразлично, а сепак да биде вкусно, тогаш може да вкусно, го направиме и ова како копривата како растение и листовите корен знаеш дека се конзумираат, може да се става во супи, може да се става во манџички, во сите мечунки, во ориз, во компирче, значи секаде може во салати, чорби кога се прават да се користи, семето кога се меле семето коприва може да се грицка така. Така исто може да се прави во разни комбинации со ореви, со други јаткасти плодови, со семиња. Значи, меѓутоа медот сите го знаеме медот колку е богат со се што ни е потребно, колку е енергетски потребен за нашето тело, храна за мозокот, храна за срцето. Значи сите овие препарати што се тука се одлични за сега знаеш немам таква дрвена лажичка, знаеш околу што е за ма јас вака ќе си истурам. Тука имаме и ваква која што можеби може да ти заврши работа, ама бидејќи веќе да пробаме вака. Значи лек, да го кажеме природен лек. Да, браво. Тоа довго немам дома треба да си го земам. Природен лек кој што ќе ни помогне во појачување на имунитетот, на крвната слика. Потоа ќе ставам уште малце митче. Снижување на холестерол, триглицериди. Така. Значи едноставно одлично за целиот наш организам, целиот овој рецепт. Ја вака ќе си ставам. Сега малце ни се лепи, некако ќе пробаме. Зависи која количина ја сака да си направи, тоа може да си се стави во тегла, да си се чува. И според блажината, значи колку сакаме да биде сепак нели
вкусно, да не ни биде премногу благо, бидејќи тука имаме и сируп од урма. Да. Да се префрлиме на значењето на сирупот од урма и урмата како таква, ќе се задржиме уште малку на копривата, поточно на ова кое што го говориме за јакнување на имунитетот и одржување на Целосно крвната слика се подобрува со добра овој здравствена состојба. рецепт. И видиме во овој период особено, нели нормално секогаш, но во овој период особено заради тоа што еве ние и во и денешното па и во минатите изданија зборуваме за тоа дека точно е дека има голем број вируси, сезонскиот вирус или грипот кој што постои и очигледно. Да, сите видови на вируси сега што се. И очигледно има и поголем број на луѓе или пациенти кои што се жалат на таа симптоматологија, како и останатите вируси или комбинација од нив и симптомите кои што се појавуваат. Превенцијата е важна, а храната е превенција. Да, те прекинувам, значи многу луѓе не внимаваат на тоа што внесуваат. Одма се иде на да се пие, нели? Суплементи, да, суплементи. Кога зборуваме за витамини, да, по доктори терапија, се плашат, а никој не размислува дали он денеска внесол, да не заборавиме овошје, зеленчук, вода, колку во денот внесол свежа храна, колку внесол од јаткастите плодови, од медот, од другите семења, значи колку ние внимаваме што внесуваме. Така. Значи прво на тој тип, да речеме, на лекување, природна медицина, да внимаваме сето тоа што го конзумираме за да си го подобриме имунитетот. А потоа, нели, превентивно да си одиме на прегледи, како да ти кажам, секој со својата струка, секој со тоа што учел. Но меѓутоа мора да знаеме дека 90% нашето здравје зависи од тоа што ние внесуваме во устата. Значи 10% ќе оставам на вежбање, спортување, медитација, позитивна енергија, да избегнуваме стрес. Тоа е целината. Добриот сон, да внимаваме значи на биоритмот да не ни е нарушен. Сето тоа треба ние самите да се го внимаваме, значи да сме свесни што јадеме, колку јадеме, кога јадеме и за нас и за нашите деца. Да, и тоа сме го слушале нели многу пати каков треба да биде распоредот во текот на денот во сооднос со нашиот биоритм, но тоа никако не треба да биде нели во доцните ноќни часови, што секој од нас веројатно имал периоди кога и тоа се случува, но брзо потоа се чувствуваат тие да речеме прилично негативни ефекти, па се прават оние промени за кои што ете зборуваме и на кои што секогаш инсистираме заедно со нутриционистите. А тоа ќе помогне преку овие вака предлози или брзи едноставни рецепти кои што се така практични. Рецепт. Некако, ама еве го веќе мислам дека може да на неколку лепчиња да намачкаме, меѓутоа се е малце погусто. Може да ставите повеќе мече, зависи повеќе коприва за да биде потечно. Може вака и да се срка, може и да се мачка. Да, ние вака сега ќе го прикажеме тоа како изгледа како. Да, како густина. Да. Значи да може го направи да може да се мачка на лепче како благ десерт. И за возрастните и за децата. И ние ќе го намачкаме на лепче тука и дополнително ќе го сервираме. Кога ќе го правиме тоа ќе позборуваме малку за урмите и зошто е препорачливо да речеме и во овој рецепт да се направи една комбинација и да се додаде сируп од урма, но тука за момент ќе се префрлиме во другиот дел од студиото каде што е Марко со својот гостин, ја комбинираме, рековме и денеска храната со музиката. Да, подготвен си. Менував батерии, колеги. Без викотници, ве молам. Одиме со Давид Тодоров, всушност едно подсетување на 2000 и која година, Давид, кога беше прва гостување? 2021. Да, пред 2 години мислам дека. Знаеш што е интересно, сега се сетив всушност идејата дека ја имаш добиено всушност нели читајќи го текстот за безвременскиот и до ден денес можеби еден од најголемите текстови на нашиот Кочо Рацин. Во моментот се случува една таква коинциденција да во моментот на Телма телевизија иде телевизискиот серијал Црвениот поет кој што меѓу другото доби најголеми позитивни критики до редакција на Телма телевизија за емитувањето и многу ми е драго што се потсетив и ги поврзав конкретно со твоето дебитирање, всушност кое што беше пред точно 2 години од ова студио. Да, уште не сум имал прилика да ја видам серијата, но дефинитивно треба да се поправи тоа. Да, беше тоа всушност едно фино музичко заокружување и твоја година, ама и на дополнување на музичката дискографија кај нас. Баш кога со Дино Зукич направивте една комбинација за да се излезе нели и оваа песна во нели со текст на почитуваниот Кочо Рацин. Како помина тогаш хитот? Јас се сеќавам дека нели беше соработка со Александрос Павлидис. Да. Со него се запознав случајно преку Дино
И имав некоја поинаква раззамисла за таа песна, малце по-длабок глас, но кога го слушнав на Александрос гласот си реков ова е тоа и навистина убаво залепи со песната. Спрема тоа што песната беше правена целосно со сопствени средства и немаше многу во нејзина промоција вложено, мислам дека добро помина и дека има доста добри бројки. И беше авангардно и различно во тој период. Таква беше соработката, всушност кога еве го и видео спотот ќе се потсетиме. Така некако убаво одекна и доби неколку убави рецензии од наши колеги кои што нели пишуваа всушност за адаптацијата на текстот Денови на Коста Солев Рацин, всушност и со овој прекрасен музички звук кој што го донесовте тогаш и со Дино. Така, мислам дека добро го одбравме и жанрот на музиката за тој текст, бидејќи сепак се работи за Кочо Рацин кој што е најголемиот книжевник и комунист меѓу другото, нели во некое свое време на да, и мислам дека требаше во таа музика да има некои фолклорни елементи внесено, но сепак исто и да се пренесе гневот на Рацин на текстот, така да мислам дека фолклорен метал е еден совршен спој за... А и старо и ново, во тој период така беше, некак традицијата и футуризмот ги мешавте всушност и благодарение на овој спот. И неговите текстови попримале од фолклорните текстови, но сепак направил нешто ново за тоа време и така мислам дека добра, како да кажам, добар спој. Ама како ќе ти кажам, аплауз да за тебе, само една забелешка, почесто да има и не само на медиум, на телевизија, туку почесто да има на сцена. Така, тој период бев студент и тогаш тоа дело мораше да излезе. 21-22 години, ако не се лажам. 27 бев тогаш, да. И тоа дело морав да го извадам, но од кога го извадив се фокусирав тотално на студиите да ги завршам и сега конечно лани кога завршив со факултетот, конечно успеав да најдам време да се посветам повторно на правење на авторска музика. Тоа значи дека продуктивна ќе биде година. Па се надевам. После интервјуво веднаш одам кај Дино студија да снимам нова песна. Во непосредна близина на Телма телевизија. Да. Тоа се тука тие музички лаборатории. Да, таму кај Макотекс. Одлично. Дино е фантастичен, а и супер тандем сте. Одлично, ќе ни донесеш освежување во твое руво. Пред некој период баш го зборевме нели опусот на Лепи Сол па и почитуваниот Владко Стефановски. Да се потсетиме на Gypsy Song. Таа изведба ќе биде акустично денес за сите оние кои што не следат во утринска Антилма. И легендарниот филм кој што го доби всушност како саундтрак и тема, нели Владко ја имаше и испејано конкретно за ова филмско дело. Да. Може да се почне. Gypsy Song. Шутка и топана имат една мана, што не се во Индија, за да види Кришна што е тоа живот на весела долина. Јас сум шетал, јас сум бил на запад, дури во Германија, за да најдам парче леп за мене и за мојата фамилија. Е да имам кој што немам, па да купам бел конј и да јавам ден и ноќе и најаве и на сон. Секој од нас има своја звезда, што го прати дуре жив. Кога свети јако човек има среќа, кога гасне судбина. Е да
има една експлозија од емоции. Се чувствува секогаш меланхолија, една чудна емотивна тежина, ама од друга страна па и некоја позитивна нишка има самата Gypsy Song. Така, и тоа е дел од влијанието што го имам попримено и од Владко, и од Архангел, и од бендови како Мизер, Анастасија. Аке те прашав, колку имаше прилика во животот да ги рецензираш на свој начин да ги слушаш македонските бендови? Па највеќе имам тој период на македонската музика попримено. Ми се свиѓа тоа што во таа музика се осеќа некоја меланхолија, некоја мрачна енергија, но истовремено има некоја нишка на позитивност, дополнително се... Беше експанзија во 90-тите на овие бендови, имаше, не знам, дури мислам дека се мултиплицира и еден од друг некако како да се мотивира постојано секој имаше постојано членови еден од друг се именува Горан Трајковски, член на Анастасија, на Мизер, па Мугер Фугер Сецко, тука се спојави еден куп бендови, ако не се лажам во некој период. Така и ми се допаѓа тој спој на нивната рок музика, некој дарк стил плюс фолклор. И така гледам највише да попримам од тие бендови. Па добро, и на некој начин тоа го направивте и вие со Дино за денови со Коста Солефрацин. Некако да ја донесете таа мрачна страна и во музиката малку, ама нели и тежината што велиш на Коста Солефрацин кој што го има гневот во текстот денови. Така и дополнително со фолклорот да се спои. Спои така. Супер. Можеме да направиме сега реклами, да, тука ќе направиме мала кратка пауза, до 11 и денес траеме, денес и кујна и музика се во едно. Назад во нашата кујна, во нашето убаво, пријатно кујниче, така да кажеме, во кое што обично си правиме секојдневно рецепти, па така и овој, бевме вредни со Бојка да го прави овој, па како да го наречеме, намасли, смисали, нешто кое што и се мачка на лепче, но и кое што може да го јадете исто така со лажичка. Намачкавме неколку лепчиња, оставивме уште две додека си разговараме да ги домачкаме, бидејќи имаме уште неколку работи кои што би требало да ги споменеме, а тоа е останавме должни за урмите, поточно сиропот од урми кој што го имаме. Да. Во овој рецепти зошто е добар да кажеме, каде најчесто и тој наоѓа примена, разликата помеѓу нели кога употребуваме во одредени рецепти урма како таква, цела и каде можеме да ставиме како замена сироп од урми. Да, значи урмите сите знаеме најмоќното суво оружје, кое што е добро за нашиот мозок, за нашето срце, за целосната работа на нашиот организам. Добро е кај оние кои што сакаат да слабеат, едноставно навечер како ја го кажувам тоа како момент на криза, што можам да јадам навечер после 6-7, пошто јас лично како нутриционист не дозволувам јадење после 6:30 вечерта и кажувам ќе земеш едно какао, ќе си свариш една чаша вода, неколку урми и се заврши вечерта. Значи тоа во момент на криза може да се користат, едноставно даваат голема енергија, се да не се претара пошто очите ќе ни се отварат. Да енергија нема толку може да да текот на вечерта не ни. Меѓутоа ќе ни дадат мирен сон. Другото утро, значи може да ни дадат регулирање на столицата, едноставно енергијата покрај нели овошјето, смутито, сето тоа што се дава. Дополнително во секојдневната исхрана да ги вклучиме, значи ќе си подобриме крвна слика, холестеролот, триглицеридите ќе се намалат, кај што оние кои што имаат многу здравствени проблеми, урмите се едноставно природен лек, како што го нарекуваме овој десерт денеска, природен лек. Значи све има природно во него, кое што можеме на здрав начин и од домашни состојки да си направиме природен лек, поготово како што кажавме нели во овој период. Искрено овие месеци кои ќе дојдат многу ми е непријатно заради тоа што сите се болни, сите се настинати. Да. Сите се без енергија, сите се грижат. Сега и за овој вирус страшниот ковидот, нели што се спомнува, затоа е најдобро, значи мој совет е внесување на многу овошје, многу вода, многу зеленчук. Сувото овошје да биде присутно, семето, коприва, медот, секојдневно и кај дечињата по една лажиче, и кај возрастните, дали во оваа комбинација, дали едноставно чисто така со лажиче, да нека не се меша во топол чај, да не му се изгубат сите состојки. Медот, значи најубаво, секојдневно тоа да се користи, да внимаваме што јадеме повторно, ќе бидам досадна, ќе повторувам, 80% да биде свежа храна. Зошто? За да и зеленчукот. Нормално тука главно ќе кажам лукот и кромидот, кои што се невидени антиоксиданти, поготово лукот. Иако мириси, иако не е пријатно, барем за викенд кога сме дома да гледаме да конзумираме за да си го појачаме организмот. Сите здравствени проблеми кои што се случуваат, секоја состојба неубава на телото е од сето тоа што ние јадеме,
сето тоа што внесуваме едноставно лошиот начин на живот. Дај да излеземе луѓе од зоната на комфорт, да си го чуваме здравието во целата година. Дали да не потребуваме на тие навики кои што претходно сме навикнатите, јадење во досни часови, присегнување по нешто кое што не ни одговара и после имаме тагуби, но тука веројатно преовладува тоа што сакаме да пробаме или да речеме во моментот чувствуваме лакомост или имаме можеби може и како десерт пример, сега сабајле околу 12 часот може и вечерта еве наместо да речеме урми, оние кои што имаат поголема проблем со поголеми килограми, кои што се навикнати за жал да јадат доцна еве 1 до 2 лепчиња со некое топло чајче и се заврши вечерта. Така, мене ми тргна ванила со сецкање уреви, пред некој ден исто со твојата колешка Марија, сецкавме тука, поточно јас бев задолжена и мислам дека добро си имам истаксирано. Да се најдеш и ти во работа? Да, да се работи и да се зборува, тоа можеме да го направиме и ќе ги искористиме овие последни минути за нешто кое што ти го правиш и е една одлична идеја. Ако зборуваме за нели кажуваме во месецот во кој што се наоѓаме или периодот во годината, почетокот, кој што доаѓа по прославување, по големи или по обилни трпези и храна која што ја јадеме и сега доаѓа период каде што сакаме да направиме и детокс, сакаме и да престанеме со јадење после 18 часот и така. Некој тоа го може полесно, некој не толку лесно или потешко, ама кога ќе си поставиме еден предизвик, имаме одредена цел, можеби тоа е дополнително зголемува мотивацијата. Ти создаваш такви предизвици. Точно, и оние кои што те следат, некако учествуваат во тоа да видат докаде, како, доколку и на кој начин можат да издржат. Имаш досега 3 месечини ми спомена предизвици. Ова е трети, што ќе почне од 15 сега. Од 15. Пред да зборуваме за последниот или третиот, малце ќе те навратам на првиот, бидејќи уште во едно од минатите изданија спомена дека тогаш подготвуваш таков предизвик и тоа беше за аутофагија. За аутофагија, точно. И тука аутофагијата кажува за тој период кој што треба да го имаме помеѓу последниот и следниот оброк и се покажува како доста ефикасно. Да, имав доволно луѓе уклучено кои што сами меѓу себе, затоа се вика предизвик. Направив група на Вибер кои што сами си се поддржуваа, си споделуваа рецепти, си се бодреа самите себе. Меѓу нив бев и јас се уклучувам во предизвиците. Меѓутоа во вториот малце погрешив, си признавам. Зошто? Значи, затоа што постав до католички Божик. Едноставно се почувствував дека не можам повеќе да постам, кога постиш со сила не е убаво. Греф е да постиш со сила нешто што не можеш да го направиш. Зашто да се присилуваш? Мајка на која што треба и енергија и се тоа може би со постот имам енергија, све едноставно. Пошто прв пат постав за Божик, ја постам за Велик ден 8-9 години веќе. И едноставно реков не можам веќе да постам, а не дека јадев дека сум месарка. Меѓутоа ете моментот на пост психички ми беше дека повеќе не можам. Така. И добро да бидеш искрен спрема себе, да не го правиш тоа нели на сите што беа на првиот и на вториот предизвик се уклучував јас и кажав искрено каде грешам, навечер што грешам, значи сите заедно си се поддржуваме, имаше одлични резултати и кај луѓе имаше луѓе кои што имаат мала килажа, што сакаат да се поправат, проблеми со кандида, проблеми со екстремно голема килажа. Меѓутоа, не може за 6 недели да се направи нешто. Значи, треба време. Меѓутоа, ова е еден период кој што бар основните навики на здравата исхрана се потрудив тие што беа пријавени да ги научат. Мал период е за 6 недели, да го смениш нели начинот на размислување, меѓутоа... Тој период е доволен за да речеме продолжиш така, да можеш една основа да имаш и понатаму да продолжуваме со некои од тие особи да се дружиме, меѓутоа имаат некои симнати килограми, зависно од килажата до 6-7 килограми за тие недели. Значи, кај мене е главно што јас не сакам луѓето се оптеретуваат со килограми, со броење, колку јадев. Значи, килограмите ќе си паднат. Дај да си ја добиеме енергијата, да си вратиме енергијата здравствено, да се подобри имунитет и со крвна слика. Тие кои што имаат болести, збориме и од дијабет и од сите можни страшни заболувања, да се средуваат болестите полека. Меѓутоа, за луѓе со тешки здравствени проблеми треба дружба, година, две, едноставно целиот живот да го сменат со исхраната. Стилот на начинот на живење да се смени. Цврста волја е потребна за тоа и не може преку ноќ, борба е. И јас цел живот се борам сама со себе за да пијам вода, за навечер некогаш да не јадам, да се трнам од макароните и шпагетите, кои што многу тешко ми оди. Меѓутоа признавам дека се трудам, ама ќе успеам.
Да, и полесно некако тоа оди кога си искрен на себе и кога знаеш точно Да. што треба да направиш, па дури некоја грешка да има во нели тој процес се надминува и веројатно полесно се стигнува до целта. Тоа ќе им го посакаме ви на нашите гледачи, оние кои што имаат одредени цели, а се поврзани токму со начинот на може да ми исхрана и се- на правење на нови и здрави навики. Ќе го споменеме, значи, последниот предизвик кој што ќе биде од 15-ти, се однесува на детокс на организмот. Да, после овие празници нели јадења, софри и све тоа, во кој што бев и јас, и си јадев и веќе ми издосади од јадење и реков и јас се ставам на детокс, на чистење, значи кој што сака да се пријави, слободно може. Еви ти ако сакаш чисто за детокс на телото, слободно може да ми се обратиш. 6 недели да се дружиме, да се го прочистиме телото, да се го појакнеме Тоа на зајакнеме Facebook, така? имунитетот. Да, на Facebook. Може на мејл адрес имам објавено, може да се приклучат, да се добиваат секоја недела, ќе се добиваат различна програма, консултации, 24/7 поддршка. Јас сум тука. Дори имало луѓе кои што ми се увале членови во 9-10 да ми пишат, имам криза, брзо што да правам, да излезам од фрижидер, значи битна е и мотивацијата, не е само да ти дадам програма и што сакаш, како мислиш така, да. Ама меѓутоа мотивацијата, поддршката, затоа и јас се приклучувам со нив и јас ги кажам своите грешки, барам од нив поддршка за да успеам во тоа што сум ставила цел и така тука се поддржуваме, значи интересно е, забавно е, а воедно и си внимаваме и после тоа се шири понатаму, значи битно ми е јас како нутриционист, верувам и сите други, да ги научиме луѓето на што и како да внимаваат, за да имаат подобро здравје и за нив, и за целото семејство, и за децата. Така, и да не биде тоа краткотрајно, туку да си имаш таков начин на живот. Бојка, ти благодарам, ти посакувам успех во годината која што е пред нас, во која што веројатно и ти како и сите ние имаш зацртано своји цели, планови, идеи, желби кои што ќе сакаш и да ги оствариш и да ги реализираш. Ќе се дружиме во следни прилики, во следни емисии со нови, оригинални и практични рецепти, како што беше и овој, веќе сме завршени. Рековме предлогот е дека може да се касно од време на време по една лажичка во текот на денот, Точно, или да. ако сакате како десерт, бакана мачкано на лепче, како што го направивме јас и Бојка денес тоа, и го декориравме малку со ореви и со лимун, кој што знаеме дека е добар ако се сврзува, иако е важно за железото, што значи куприва со лимун и тоа да го споменеме. Тоа е тоа, доколку ете нешто дополнително ви интересира и на нашиот YouTube канал, како овој, така и минатите твои рецепти ги имаме достапни и се гледаме во следна прилика. Се гледаме, фала на поканата. Продолжуваме во овој друг дел, диагонално, Марче, Уживање, уште само нешто. да не ме фати пандемија на кашлица, само 2 секунди. Вики, ти благодарам. Давид, да си ми жив и здрав. Да. Те фати тебе. И се издржи. Ми се допаѓа тоа што се сложивме и двајцата дека има една убава музичка експанзија на таа алтернативна сцена. Еве ги спомена Димиш, Јовче и еден куп други уметници кои што создаваат. Луфханза. Меѓу другото Red 18, тука се сега Vertigo бендот, и уште мал број бендови се појавија и кога некој ќе каже дали има воопшто македонска продукција и музика. Има и тоа те каква. Има страшно добри фестивали што се организираат во МКЦ, Доиран и така натаму, каде што континуирано се промовира македонска алтернативна сцена. И се создаваат и EP, се создаваат албуми. Да, има доста музика, но некако немаат премногу каверидж на мејнстрим медиумите, мејнстрим радиски станици, телевизија. Значи, Тоа се веќе некои чудни веќе во последниве години политики и кои што ги имаат и своите телевизии структурирани со своите телевизиски форми и понуди. И да, малкумина веќе практично да имаат некакви своји баш форми на изразување на музиката како некогаш да речеме крајот на 90-тите и 2000-тите. Било која македонска телевизија да пуштиш практично во било кој период на денот не беше прайм тајм за да погледнеш некој добар музички производ. Ама кога збориме дека не постои македонска музика, а при тоа не си слушнал, не си погледнал, малку и контрадикторно со ставовите кои што ги изјаснуваме, а при тоа не гледаме што се случува. Постои доста македонска музика, но треба активно човек да бара да слушне. Не им се сервира на луѓето на тацна, како порано што им се сервирало, нема пример музички телевизии кај што 24/7 ќе се даваат музички спотови. Да. А инаку кога сме кај што велиш промоцијата на македонска музика, она што сите ќе го издвоите всушност и музичките платформи како што се Apple, Spotify и така натаму, Amazon, каде што меѓу другото и твои колеги кажуваат понекогаш добиваме многу поголема поддршка, аплауз од луѓе од страна отколку нели од својата сопствена македонска публика. Добро, сега во случајот нели пак ќе кажам, тука се политиките кои што
не е само нели да се впери прстот кон можеби домашните институции како Министерство за култура и така натаму, тука можеби е и нели како што кажавме и целиот систем на македонскиот медиум кој што треба да го промовира. Незалудно го споменавме јас и ти и зад камери Урбан ФМ, едно можеби од оние во моментот раритет радиски станици кои што промовираат и македонска музика, така што ќе се дружиме и таму. Кажем малку за новиот проект, подобро да не знаеш, ова е практично твое ново авторско дело на крајот од 2023, ќе го промовираме секако и спотот, она се овие инсерти кои што ги гледаат и нашите пријатели утрева на тело. Ова го сметам како моја прва целосно комплетна авторска музика, каде што и текстот и музиката се оригинални. Текстот е пишуван од мајка ми. Вистина? Да, мајка ми излезе дека има неоткриен талент за пишување поезија, она е инаку математичар по професија. И ја доста време пишувам музика, ама само музика, си снимам рифови, си снимам мелодии на телефон. Сама ти се понуди, пушти демо снимка или како? Пуштив неколку демо снимки, едно време ги разгледувавме сите демо снимки заедно, што би можело да биде добро како авторска песна и некои од тие парчиња иземале инспирација. И она најнаш иштанца 4-5 текстови. И една плима од емоции, енергија и изборови. Браво. Но музиката за овој текст не беше едно од тие демоа, туку ваа музика створи специјално за текстот. Значи, прво го излезе текстот и си рековме, добро, што тип на музика би одговарало на ваков текст. Нешто треба да биде меланхолично, но истовремено не премногу тажно, не премногу среќно, некоја рамна линија на емоција да се доживее. Да има некој студ, некоја ладност во музиката. И така земав инспирација од New Wave-от на 80-тите, 90-тите во англиската музичка сцена, како што се Дуран, Депеш Мод и така натаму, но има и доста... Да, знам дека и во тој период зборевме за влијанието твое на, не знам, од типот на Pink Floyd, Deep Purple, не знам сега White Snake или некој можеби ги спомнам. Да, има и такви влијанија во песната, им пример солото, мислам дека е инспирирано доста од солажите на Гилмор од Pink Floyd. Аранжманот е доста Deep Purple. Каков музички окус е тоа? Да, а истовремено има и нешто од Депеш Мод, Дуран, значи гледам цел тој... Еден добар микс. Некој микс од различни стилови да створам, што до сега не било створено, барем во Македонија. Во интерес на времето, само кратко, може строфа рефрен акустично, подобро да не знаеш, иако ќе го промовираме спотот. Може, ама како велиш, годинава влагаш во студио сега, така што ќе биде година за Давид. Би требало годинава барем уште една-две песни да се изведат до крајот на годината. Сега се надевам барем 2 песни годишно. Супер. Акустична како звучи? Овој нов сингл. Што сум правил кога ти до мене не си била? Сакаш ли да знаеш што се си загубила? Секој ден прашуваше со кој тај сум бил, колку сум те лажел, во која сум се заљубил. Сите знаат, најмила, како ми е сега, те гледам со него, тој добро прилега. Подобро да не знаеш, дека сум заборавил, да го ценам нашето, сега се ми поправил. Подобро да не знаеш, кој седи зад маската, касно сватив прости ми, беше вистинската. Благодарам многу за придонесот на ова утринска нателна. Благодарам и вас. Беше вистинско задоволство да се биде тука. Да, и обострано, како вели Урбан ФМ, зрачиме македонски. Ќе зрачиме македонски во продолжение. Премиерно на Телма, најновата и последна на Давид Тодоров. Подобро да не знаеш, се гледаме во следниот период, Давид. Влегој во студио и те чекаме со нова музика. Фала ви многу. Се Вечно надевам ќе биде се. Супер.
Тука ќе ве поздравам и секако ќе посакам убав остаток од овој петок, убав викенд, понеделник се дружиме повторно на фреквенција на Телма во 6:55. Уживајте. Правил кога ти до мене не си била, сакаш ли да знаеш што се си загубила? Секој ден прашуваше со кој кај сум бил, колку сум те лажел, во која сум се заљубил. Сите знаат, најмила, како ми е сега. Те гледам со него, тој добро ти прилега. Подобро да не знаеш дека сум заборавил, да го ценам нашето, сега себе поправил. Подобро да не знаеш кој седи зад маската, касно сватив, прости ми, ти беше вистинската. Сакаш ли да знаеш што се сум изгубил? Кога кажа доста е, тогаш сум се заљубил. Подобро да не знаеш дека сум заборавил, да го ценам нашето, сега себе поправил. Подобро да не знаеш кој седи зад маската, касно сватив, прости ми, ти беше вистинската. Дека сум заборавил, да го ценам нашето, сега себе поправил. Подобро да не знаеш кој седи зад маската, касно сватив, прости ми, ти беше вистинската. Подобро да не знаеш дека сум заборавил, да го ценам нашето, сега себе поправил. Подобро да не знаеш кој седи зад маската, касно сватив, прости ми, ти беше вистинската.